Добро вечер на сите, благодарам што и покрај се вечерва, како и предходните неколку трибини, салите се претесни, за да луѓето ја чујат вистината, за да ги кажат своите маки. И за да испратат една, но силна порака. А тоа е дека надежта во Македонија не умрела. Дека луѓето се надеваат на подобар живот. Јас, после долго време, сум охрабрена. Кога ја видов онаа не армија, река на студенти, без политичка агента, без партиски книжки, без страф, без калкулации, која излезе на улица и го испрати црвениот картон на власта со многу едноставен слоган. Ова е почеток. Стана правило дека секој проблем се решава со казна. И денеска предпоставувам да направиме анкета, секој од вас има еден свој пример. Не е нормална држава во која ако не пријавите дека соседите ви се караат, мора да платите, а ако министерот за внатрешни работи не реагира кога човек со пиштол и се заканува на едно семејство години со ред и завршува со трикратно убиство, е тогаш нема казна. Тоа не е нормална држава. Не е нормално во државата ако соседот ви дојде да ви помогне да поправите шпорет, да има казна, а ако министерот за финансии го крие долгот, да нема казна. Не е нормално и не е прифатливо ако има казна за рабуш во селска продавница, а да нема казна за рабушот кој владата му го подари на Субрата Рој. Субрата Рој е слика и прилика на тоа каква држава сакаат да направат од Македонија. Држава во која секој криминал може да помине. Не е нормално во една држава да има казни кога ќе фалсификуваш изборна песна за Евровизија, а да нема никакви казни кога ќе фалсификуваш избори. Е таа Македонија не ја прифаќаме. Таа Македонија ние мора да ја менуваме. Додека Никола Груевски не се согласи да преговара не за една, не за две, не за три, туку за сите пет точки кои ги поставивме, вклучително и прашањето на техничка влада која ќе организира избори, опозицијата не се враќа назад во собранието. Не се враќаме во собранието, не заради инает, од инаетот не е добра особина, не се враќаме во собранието од верба, дека сме ја донеле вистинската одлука, дека сериозно сме ја осмислиле и дека на Македонија мораме со притисок врз власта да ја обезбедиме било кој наредни избори, да не бидат фешта на криминал, корупција, закани, уцени и страф, туку дека на граѓаните на Република Македонија мора да им го обезбедиме она што 25 години мислевме дека ни е гарантирано, а тоа е да излезеш на избори и да кажеш не власта што мисли, туку ти што мислиш. Таа верба дека работите во државата можеме да ги промениме само со притисок, не крепи и не држи. Секој ден сме на терен. Ќе продолжиме тоа да го правиме. Секој ден работиме заедно, разговараме со граѓаните, создаваме партнерства и ја формираме нашата чесна понуда и до членовите, и до симпатизерите, но и до сите граѓани во државата. Знаеме дека влогот е многу голем. Знаеме дека одговорноста е на наши плеќи, нема друг. Но знаеме дека цената која Македонија ќе ја плати, доколку нема промени, доколку нема свртување од оваа патека, е преголема. Сакам да порачам дека во оваа битка на ум ја имаме Македонија, овие млади, ги имаме на ум сите деца, сите семејства во Македонија, мораме на оваа држава да ја вратиме на нејзината иднина. И затоа ви благодарам што сте на вистинската страна.